Jo, 5 për 3 nën kryetari pritet që të ketë kuvendi pasi partit më të mëdha të shumicës dhe opozitës, Lidhja Socialdemokrate Maqedonisë dhe VMRO DPMNE-ja, do të heqin dorë nga kandidati i tyre. Nëse këto dy parti nuk propozojnë kandidat, në lojë mbetën 3 poste të nën kryetarëve të cilët u takojnë partive parlamentare më të vogla. VMRO DPMNE-ja javno se izjasni dhe ka nitu prifatja, nitu pak ke... предложи подпредседател на собранието за ваквиот чекор кој што го правиме има две причини. Првата дека толку многу подпредседатели е економски неоправдано затоа што се трошат парите на граѓаните, втората станува збор за позиција која што е измислена од страна на СДСМ и Зоран Заев. Зоран Заев е сот прсарите чендрими се нëse ВМРО ДПМНЕ-ја нук пропозон на кувенд кандидат, еде ЛСДМ-ја нук до те пропозој. Ако ВМРО ДПМНЕ се повлече, тогаш и СДСМ ќе се повлече, ќе оставаме просто на помалите, е за да биде бројката и помала. Ја се следев нивната изјава и рекла него прифаќа да може ќе се повлечеме или слично ќе видиме. Тоа транспарентно отворено како ќе постапа, така и ќе се однесуваме за тоа што на крајот е одговорност. На сеанца на 25 гуштит у верификуа нумри на кретарве ќе тој е 5. Меѓутоа, важдимин кај сеанца нук е цактуар. Нумри ларти на кретарве првец се шијат цингаркес финансиаре. Сипас Институтот пор демокраци социјатас цивилис Шкуп, нук иште левердија на аспект продуктивитетит, а та пропозуан ќе тој е ветом дюн на кретар.